Специјалното јавно обвинителство уште еднаш докажа дека работи по инструкции дадени од страна на Социјалдемократскиот сојуз, дека работи површно, без никаква аналитика и без никаква анализа врз паушални претпоставки кои немаат никаква врска со вистината. Сакам да потенцирам дека сите изнесени обвинувања од страна на госпоѓата Фетаи се неточни, невистинити и енергично и одговорно ги отфрлам во целост. Тезите на госпоѓата Фетаи, морам да кажам, се рекла-кажала, трач муабети, тие се една груба манипулација со која специјалното јавно обвинителство сака да стави дамка и на моето работење и на работењето на вработените во Министерството за култура. Повторно одговорно тврдам дека целиот проект и сите останати постапки кои се водени во Министерството за култура се водени согласно законите во Република Македонија и сите проекти се целосно завршени со одобрение, со одобрение, се разбира, за завршување на градбата, со употребна дозвола и се ставени во функција, значи, на самата институција. Сите предмети се чисти како солза, од првиот документ до последниот, и се спроведувани на најуреден начин согласно законите во нашата држава. Ова мое тврдење денеска ќе го поткрепам со аргументи, со докази, кои што, благодарение на вашето огромно присуство, може секој од вас да дојде и да ги погледне сите овие документи во однос, значи, на предметот кој што беше кажан на пресконференцијата, а тоа е договор за јавна набавка број 10, 2011, оглас за доделување на договор, значи, за јавна набавка број 10, 2011, кој што се однесува за изведување на завршни градежни градежно-занаетчиски работи. Во рамките на овој предмет, кој што беше објавен, сакам да информирам дека станува збор за предмет, за набавка која што не се однесува за изградбата на Музеот на македонската борба, за објектот, туку се однесува за набавка за партерно уредување, значи, околу музеот. Бидејќи читав некои информации по медиумите, мислам дека е неприфатливо да се објавува дека се однесува за изградбата на целиот објект. Значи, оваа набавка се однесува за завршни градежни работи, поточно, значи, може и потоа да се прошетате и да видите за што точно се однесува оваа јавна набавка. Кога веќе зборувам, значи, за самиот предмет, како што кажав, договор за јавна набавка број 10, 2011, согласно Законот за јавни набавки, за изведување на завршни градежни и градежно-занаетчиски работи на објект Музеј на македонската борба, објавен истиот, значи, договор е објавен на 17.6., набавката, значи, објавена на 17.6.2011 година на електронски систем за јавни набавки и во Службен весник на Република Македонија број 82 од 20.6.2011 година, што значи, морам да потенцирам, бидејќи од страна на госпоѓата, значи, Фетаи, беше потенцирано дека е нарушен членот 2 од Законот за јавни набавки. Ја го побивам сето тоа, а и сакам да потенцирам дека членот 2 од Законот за јавни набавки е транспарентноста. Значи, со објавувањето, значи, на оваа јавна набавка на електронскиот систем за јавни набавки и во Службениот весник на Република Македонија, број 82 од 20.6.2011, значи дека транспарентноста согласно член 2 од Законот за јавни набавки е во целост испочитувана.